Дали знаете дека Охридскиот маратон за прв пат се одржал во 1962 година? На 5 август таа година се одржал првиот светски шампионат во маратонско пливање на слатки води. Тој потоа прераснал во една од најголемите спортски традиционални манифестации во Македонија. Во 1960 година на маратонот во Капри, каде што Дики Бојаджи бил прв, присуствувал и шејкот од Кувајт, Ел Габер Ел Сабах, кој бил поканет да дојде во Охрид. Цели 4 години шејкот доаѓал во Охрид со голема придружба и бил главен мецена, делејки во тоа време по 1000 фунти награда за првите тројца маратонци. Таа година меѓу професионалците победил Абдел Абу Хејф од Обединетите Арапски Емирати, а меѓу аматерите неговиот сонародник Небил Шазди. Во женска конкуренција победила охридјанката Тина Бојаджи. Во професионалната трка од македонските пливачи голем успех постигнал Дики Бојаджи, кој стигнал трет, и Климе Савин кај аматерите, кој завршил на четвртото место. Од 1992 година овој шампионат го добива името Охридски пливачки маратон и е една од трките која влегува во бодувањето за светскиот маратонски куп. Дали знаете дека споменикот Македониум во Крушево е една од најоригиналните уметничко-архитектонски дела на светот? Се наоѓа на ридот Гумење над градот. Неговата изградба почнала во 1970 година, а градбата е завршена по цели 4 години. Автори се брачниот пар од Прилеп, Јордан и Искра Грабуловски. Споменикот е отворен на 2 август 1974 година по повод 30 годишнината од прославувањето на Аснов и 71 годишнината од Илинденското востание. Музејот представува сеќавање на револуционерниот отпор во Илинденското востание во 1903 година, но и спомен на борбата на партизаните за слобода во Втората светска војна. Споменикот ја символизира непокорноста, борбата и вечниот стремеж на македонскиот народ за слобода и за самостојна држава. Пред да започне да се гради, дилемата била дали комплексот да се прави во Крушево или во Битола, пошто било одлучено сепак градбата да биде во Крушево. Во 2018 година, австралискиот магазин Архитектура и дизайн го вбројува овај споменик меѓу 10-те најуникатни градби на светот. Во 2016-та, американскиот магазин Architectural Digest го вбројува меѓу 7-те најинтересни бруталистички градби на светот. Овај споменик на културата е заштитен со закон. Влезната врата во Македониумот има символична форма на буквата МА. Од 1990 година во објектот е сместен и гробот на Никола Карев, председателот на Крушевската република. Споменикот е прикажан на првата серија на македонските денари, издадени во 1992 година.